Драги ѕвездени души, Божик е време на радост, љубов и енергија што ги обединува сите. Секој од нас го доживува празничниот дух на уникатен начин, а нашите хороскопски знаци ја откриваат тајната за тоа како најдобро да ја прифатиме оваа магија. Па подгответе се за еден инспиративен и забавен поглед на божикниот хороскоп. Овновите го гледаат Божик како можност за акција. Тие сакаат да бидат први што ќе го украсат домот, ќе организираат забава или ќе најдат совршен подарок. Нивната енергија е заразна, а семејството ја обожава нивната посветеност кон празничниот дух. Совет е: овој Божик пробајте да се опуштите и да уживате во моментите со најблиските. Биковите ја обожаваат магијата на празничните трпези и топлината на домашниот амбиент. Тие ги сакаат традициите и се мајстори за подготвување на совршената божикна вечера. За нив, Божик е време за љубов, мир и добар оброк. Совет е да се потсетите дека најважни се луѓето околу вас, а не само перфекционизмот во подготовките. Близнаците ја обожаваат празничната енергија што ја носат собирите. Тие се вистинските раскажувачи и центарот на вниманието на секоја забава. Ќе организираат виртуелни повици или ќе испратат најкреативни честитки за празниците. Совет е да не заборавите да се фокусирате и на моментите на тишина. За раковите, Божик е за семејството. Тие се најсреќни кога се дома, опкружени со саканите. Обожаваат да украсуваат и да создаваат магични моменти за сите. Раковите ја носат вистинската есенција на празничниот дух. Совет за овој Божик е да се обидете да се ослободите од емоционалниот притисок и да уживате во малите радости. Лавовите сакаат да бидат во центарот на вниманието на празничните собири. Тие ќе украсат домот како сцена за холивудски филм и ќе се погрижат секој подарок да биде спектакуларен. Совет е да се потрудите да поминете повеќе време слушајќи ги блиските. Тоа ќе направи чуда за вашите односи. Девиците ја обожаваат организацијата што ја носат празниците. Сите украси ќе бидат совршено поставени, а подарокот ќе биде избран со голема внимателност. За нив, Божик е совршена комбинација од ред и радост. Совет за овој Божик е да се препуштите и да си пуштите малку спонтаност, бидејќи ќе се изненадите колку ќе уживате. Вагите сакаат сѐ што е убаво и елегантно. Нивните декорации се софистицирани, а подароците се уметнички дела. Тие го носат духот на хармонија во празничните моменти. Совет за овој Божик е да се обидете да се фокусирате повеќе на искрените моменти, отколку на перфекцијата. Шкорпиите го гледаат Божик како време за длабоки емоции и интимност. Тие ја сакаат магијата на светилките и спомените што ги носат празниците. Шкорпиите ќе изненадат со внимателно избрани подароци што имаат посебно значење. Совет за овој Божик е да оставите место и за спонтани моменти кои што ќе го осветлат вашиот дух. За стрелците, Божик не мора да биде само дома. Тие сакаат да патуваат и да истражуваат нови традиции. Тие го носат авантуристичкиот дух и сакаат да го поделат својот ентузијазам со сите околу нив. Но совет за нив би било да се потсетите дека најголемата авантура е љубовта и поврзаноста со блиските. Јарците се тие кои што го превземаат водството за празничните обврски. Нивната практичност и посветеност прават Божик да биде совршено организиран и топол. Но сепак, како совет, запомнете дека Божик е и за забава, не само за одговорности. Водолиите ќе донесат уникатни идеи во празниците. Нивните украси, подароци и активности Ќе бидат различни од традиционалното, но секогаш со многу љубов и ентузијазам. А совет за нив е да ги вклучите и саканите во вашите иновации и да ја споделите радоста со нив. Рибите го гледаат Божик како време за магија и чудеса. Тие се оние што ќе создадат атмосфера полна со љубов, музика и соништа. Рибите обожаваат да подаруваат од срце и да внесуваат топлина во секој миг. А совет за овој Божик е да се потрудите да земете малку време и за себе и да ги наполните батериите за да уживате во магијата. Така што Божик е уникатно искуство за секој хороскопски знак, но она што не поврзува е љубовта и заедништвото. Среќни празници и нека магијата на Божик биде со вас.